Добро вечер, се надевам дека може да почнеме, се надевам дека сте сите на вашите места. Вечерва позади мене се наоѓа Вангел Нуневски, се надевам дека повеќето ви е познат, кој е, јас го знам одамна, беше демонстратор кај професорот Джепаровски по предметите естетика, историја на естетика. Сега самиот е професор, доктор на два универзитета, би рекол дури и јавна личност, а и самиот ми каже дека е најјак лик воопшто. Ми рече така да го најавам и јас тој го правам, бидејќи се согласувам. Значи, да не должам многу, се надевам дека ќе уживате во оваа дискусија, има преубав наслов, го гледате позади. Професорот Вангел Нуневски. Вангел Нуневски, професор по играта на случајот, по современа архитектура и уметност и по теорија на современа архитектура. Специализирав инаку, како што рече Марко, кај професор Джепаровски на тема естетика на интерактивна уметност. Главниот наслов беше дигитална естетика, мене овој вториот кој што си се дифференцира после со тек на време повеќе ми се допаѓа. Што значи, мојот избор за филм вечерва произлегува од мојата тесна специјалност. А тоа е, тоа се сите оние теории и дискурси поврзани со современите уметности, по-конкретно со интерактивната уметност, односно интерактивните уметности. Зошто го избрав Vanilla Sky? Првиот избор требаше да биде Abre los ojos, односно отвори ги очите. А отвори ги очите е всушност првите зборови што ги слушаме во филмот Vanilla Sky, кога нели Камерон Диас му вика на Том Круз отвори ги очите, односно он го има снимено низиниот глас, или она го има снимено својот глас, за да го разбуди на тој начин секоја сабајле. Филмот го избрав затоа што влегува во категоријата киберпанк или сајберпанк, поради тоа што се игра со концептите на стварност и се игра со концептот на концептите стварност, идентитет и искуство, затоа што ги проблематизира како конструкции, како неавтентични искуства. Меѓутоа, тоа го прави не во една сценографија карактеристична за научната фантастика, со кој што поджанрот киберпанк обично се поврзува, нели, тој обично ќе ви каже дека тој е поджанр на научната фантастика, кој што најексплицитно се занимава со проблематизирање на автентичноста, на стварноста и на искуството и на идентитетот. Го избрав заради тоа што зборува за лична приказна, за меѓучовечки односи со кои што сите не би можеле да се поврземе. Нели, тоа се релациите меѓу луѓето, најконкретно станува збор за љубов помеѓу еден човек и некоја негова идеализирана личност која што е запознал само една вечер во неговиот живот и кој што изградил цела конструкција понатаму врз основа на таа една кратка средба со неа. И често пати луѓето нели се наоѓаат во такви некои слични ситуации кога ќе запознаат некого или некоја многу кратко, во рок од неколку саат и можеби и помалку, потоа ќе никогаш повеќе нема да го видат или да ја видат, а сепак ќе направат некоја цела идеализирана конструкција околу тој лик кој што го запознале толку кратко. Насловот на моето излагање, кое што се надевам ќе биде колку е можно пократко, затоа што ова е всушност едно згуснато, компресирана верзија на предавање кое што го држам со студентите на архитектура, како последно незадолжително предавање им го држам. И тоа трае околу саат време. Јас навистина се обидов да го редуцирам, да го згуснам што е можно повеќе, затоа што филмот трае повеќе од 2 саати, сега не сакам да ве гњавам тука сега уште и со ова. Така што ќе почнам директно со клучното прашање што е киберпанк. Киберпанк обично се поврзува со имињата на Филип Дик и Вилијам Гибсон. Филип Дик е всушност авторот на романот Убик, кој што е
инспирација главна за Абрил Осохос и за Ванила Скај. Меѓутоа, главниот архетипскиот или прототипскиот роман на киберпанкот, тука нема дилеми, тоа е Neuromancer, 1984 година, авторот е Вилијам Гибсон. Што е киберпанк? Киберпанк, накратко да не должам, најчесто се занимава со концептите на протетски сеќавања, како сеќавања кои што не се автентично доживејани или органски засновани во нашата свест, туку се наметнати или се имплантирани на некаков начин преку модерните и новите технологии во нас. Се занимава, се разбира и со концептот на виртуелната стварност, како стварност која што повторно не е нешто што ние го забележуваме, туку нешто што вешто се имплантира преку модерните технологии и современите начини на дистрибуција на наративи, современата пропаганда и така натаму. Виртуелната стварност често пати можете да ја видите и во варијанта на киберпростор. Киберпростор е повторно една кованица која што има смислено Вилијам Гибсон. И сега, ова третово, Платоновиот мит за пештерата. Ова се влијанија кои што киберпанкот ги има абсорбирано во себе, има изградено својот наративен свет врз основа на нив. Платоновиот мит за пештерата. Ова треба да ни каже дека всушност киберпанкот и приказните со кои што киберпанкот ни ги раскажува не се нешто ново, не представуваат некој новитет поврзан исклучиво со ерата на постмодерната или со ерата на дигиталната технологија или со ерата на напредната технологија поврзана со нели со некои дистописки предвидувања, туку е длабоко вградено во од самите почетоци на раскажувањето, од самите почетоци на појавата на митовите. Платоновиот мит за пештерата, за оние кои што не се запознаени со него, е мит според кој што Платон го превзема од античката митологија и кој што го дава за да посочи, за да илустрира една состојба во која што сака да каже дека повеќето луѓе живеат во состојба на илузија, живеат во состојба на лага, веруваат во еден свет на симулации. Тие луѓе ги именува како пештерски луѓе, кои што се со сила затворени во пештерата, заковани се, оковани се со ланци и со пранги, на рацете, на нозете, на вратот, не се способни да го вртат вратот да видат што се случува позади нив, и се она што гледаат доаѓа од една светлина која што е проектирана позади нив, како што е слично во случајот на киново, и се што они гледаат се проектира врз зидот врз кој што единствено може да гледаат, бидејќи не може да ја вртат главата лево и десно и позади да видат што се случува зад нив, и што значи они го гледаат сето она што се прожектира на зидот пред нив, и тие сенки што ги гледаат, што се појавуваат, што се проектирани од зад нив, се единственото нешто и единствената стварност која што тие ја знаат, единствената стварност во која што може да веруваат. И тие сметаат дека таа стварност е всушност вистинската стварност и дека не постои друга стварност зад таа вистинска стварност. И се разбира, Платон го користи овој мит за пештерата за да каже дека повеќето луѓе кои што живеат, живеат во еден свет на симулации, дека нив им треба многу по-длабоко познавање на нештата за да увидат која е вистинската стварност која што стои зад светот на лагите, илузиите и симулациите со кои што се обкружени. Тоа е евидентно и во филмот Ванила Скај, во кој што ликот нели сметаше дека стварноста која што он ја гледа е вистинската стварност, додека се испостави дека тоа е вешто манипулирана и имплантирана симулација во која што он бил натеран да верува. Бодријаровата симулација е повторена од главните инспирации за појавата на киберпанкот. Неодамна прочитав дека режисерите на Матрикс, и чудно како тоа баш неодамна го прочитав, требало да биде општо познато, меѓутоа јас ете дури скоро го дознав дека они пред снимањето на Матрикс се обидувале да стапат во контакт со Бодријар за да
им биде како главен асистент, меѓутоа он ги одбил. И тоа е сосем логично со оглед на тоа дека Бодријаре, нели, главниот филозоф од 20-тиот век, кој што изврши огромно влијание врз создавањето на теоријата за симулациите и за тоа за обелоденувањето на заклучокот дека ние всушност денес живееме во свет на симулации и свет во кој што стварноста која што ни е представена преку масовните медии и стварноста која што се дисеминира и се шири преку популярната култура станува за голем дел од нас постварна од вистинската стварност во која што живееме. Често пати се спомнува оној примерот за луѓето кои што ги напаѓаат актерите кои што глумат негативни ликови, доколку ги сретнат во вистинскиот живот, затоа што се разлутени и разгневени поради нивните постапки во филмскиот или телевизискиот свет. И тоа навистина се има случувано. Се има случувано дури ликови кои што глумат адвокати или доктори, да им се обраќаат луѓе, обожаватели, кои што ги гледале на телевизија и на филм, и да бараат лекарска помош или правничка помош од нив, мислејќи дека тие актери всушност, односно, мислејќи дека тие ликови кои што ги глумат, се повистински од вистинските актери кои што ги глумат тие ликови. Така што гледаме дека всушност и оваа теорија на симулацијата според Бодријар е длабоко каена во сршта на киберпанкот како научно фантастичен жанр. Е, сега тука има и други влијанија, нема да ги образложувам. Сите се разбира, најчесто во Ванила Скај тоа не беше случај, меѓутоа најчесто во останатите филмови како што се Blade Runner или Matrix или Total Recall или некои други филмови, Impostor или Dark City или редица други киберпанк филмови, се работи за една дистописка стварност, за една стварност која што најчесто се случува во близката иднина и затоа дистопијата се зема како еден од главните влијанија кои што придонеле за појавата на киберпанкот како жанр. Другите помалку битни се филм нуар, Pulp Fiction, постмодерн. Pulp Fiction се оние кратки романчиња. Не се мисли на филмот Pulp Fiction. Постмодерната филозофија, уметност и така натаму. Значи, како што реков, главните карактеристики на киберпанкот се тоа дека во, речиси, сите приказни поврзани со овој поджанр се проблематизираат концептите на стварност, искуство и идентитет како основоположнички за создавањето на индивидуалитетот, односно на субјектот, би можеле да кажеме. Се, јас правам тука разлика помеѓу три различни модуси на кои што киберпанкот се манифестира во наративните уметности. Ке се задржам само на последниот модус, кој што мислам дека е најрепрезентативен, затоа што доколку ги образложувам првите два, ке заглавиме премногу долго и нема да има време за прашање и за дискусија. Третиот и според мене најрепрезентативен, најкарактеристична варијанта на манифестација на киберпанкот е она манифестација во која што не може точно да се утврди која стварност е вистинска. Во другите две варијанти, првата варијанта е дека киберпросторот, односно виртуелната стварност е стварност во која што ние се уштекуваме и живееме и свесни сме до некаде можеме да повлечеме јасна дистинкција помеѓу тоа што е вистинско, а што не е вистинско. Втората варијанта, и тука најрепрезентативен филм е секако Матрикс, е каде што нашата стварност, секој дневијата е представена како виртуелна стварност. Нели, Нео беше, мислеше дека живе во вистински свет, седур не дојде Морфеус, така, Лоренс Фишберн беше, и да му каже дека всушност тоа се лаги, сето тоа не е вистина, ти треба да доеш со нас за да ти покажеме како стојат работите.
Третиот начин на во кој што киберпанкот се манифестира е во на негова варијанта кога не може точно да се утврди која стварност е вистинска. Односно, не можеме да бидеме сигурни дали едната варијанта е вистинска за сметка за, на другата или обратно. И тука нерепрезентативни филмови се покрај Vanilla Sky и Отвори ги очите. Филмови или приказни романи, тоа се... Тоа се застапено. Значи, дали андроидите сонуваат електрични овци, тоа е прочениот роман на Филип Дик, според кој што е снимен Blade Runner. Понатаму Blade Runner, Измамник или Импостер, Абрело Сохос или Vanilla Sky, Inception или и на крај Коцка го имам стајано како пример. Тука имам стајано и некои постери или корици од ова корицата од The Android's Dream of Electric Sheep на Филип Дик. Ова е Импостер според истоимениот расказ краток на Филип Дик. Исто така еден помалку познат филм, меѓутоа еден од моите омилени. Ова е Inception, еден од најпознатите неодамнешни филмови кои што се занимаваат со оваа проблематика, додуша сепак малку на поинаков начин. И ова е Cube, ова е некоја SF хорор варијанта на киберпанк, кој што исто така ги проблематизира сите овие концепти на стварност, идентитет и на искуство или сеќавање. Кога го истражував овој феномен на киберпанкот, се консултирав со некој есеј и можам слободно да кажам дека есејот на Алисон Ландсберг, посветен на Total Recall, на Тотален отповик, филмовите на Тотален отповик и Blade Runner, можам слободно да кажам дека тоа есеј, кој што го начекав во маргина пред некои 10-15 години, еден од најдобрите есеи поврзани со феноменот на киберпанкот како наративен жанр во рамките на научната фантастика. Оно што Алисон Ландсберг го забележува во однос на киберпанкот е оно што всушност е наевидентно и оно што можеме да го забележиме и сите ние, меѓутоа последиците кои што ги извлекува тоа се навистина би рекол најзначајни од сите на кои што сум налетал во текот на годиниве. Се предлагам да го прочитам на кратко овој цитат, кој што се однесува на тоа дека автентичноста на искуството, која што се базира врз органска перцепција, врз автентично искуство на нештата, е доведено под закана во рамките на наративот на киберпанкот. И она го вели следново. Ако сеќавањето е предуслов за идентитет или индивидуалност, ако она што го сметаме за наши сеќавања одредува кои сме, тогаш замислата за протетско сеќавање ја проблематизира секоја концепција за сеќавање што го смета сеќавањето за битно, стабилно и органски засновано. Згора на тоа станува невозможна желбата да се поседуваат собствени сеќавања како неотугиво својство. И сега забележуваме дека оно што Ландсберг го наведува овде во овој цитат, всушност она го наведува лаичкото мислење за сеќавањата и за тоа дека сеќавањата, доколку треба да ги сметаме за автентични, тогаш тие треба да се базираат врз автентично непосредно доживување на стварноста и градење впечатоци врз основа на таквата непосредност на нашето искуство. Се разбира, Total Recall, тука го ставам како една... Ова е многу лош постер, затоа што светлото смета, меѓутоа, добро, не е битно. Сега, киберпанкот го проблематизира целиот овој концепт на автентичноста, затоа што во неговиот наративен свет автентичноста се смета како еден застарен феномен, се деградира на ниво на небитност и на
на ниво на нешто што веќе не функционира, бидејќи модерните технологии довеле до една состојба во која што сеќавањата и искуството на светот се создаваат, се конструираат, наместо да се искусуваат. Современата технологија овозможува ние, нели, да купиме пакет на, како што можеше да го направи тоа Том Круз, да купи пакет стварност, да купи Lucid Dream, преку кој што он ќе си ја создаде собствената стварност. Стварноста да стане негова конструкција, наместо да биде негов отпечаток врз него. Бидејќи, нели, се предпоставува дека сеќавањето представува отпечаток на стварноста врз нас. Не, во случајот на киберпанкот, стварноста станува наша креација. Значи, автентичноста на искуството, автентичноста на сеќавањата се проблематизираат максимално. И тогаш се поставува ова прашање, дали киберпанкот нуди простор за надеж во поглед на тоа дали може ние да зборуваме за автентичност на нашите животи, стварноста во која што живееме, сеќавањата која што ги имаме, доколку сме до тој степен посредувани од современите технологии, од современата пропаганда, од популярната култура и од целиот тој шоу бизнис и гламур кој што владае во светот денес. Затоа што киберпанкот всушност го зборуваше тоа во 60-тите и во 80-тите години што ние го живееме денес. И затоа мислам дека еден од нај релевантните, еден од најактуелните, еден од најбитните жанрови во наративните уметности денес. Затоа што всушност она што го зборуваше на времето, денес се материализираше и се оствари на некој начин. Денес ние живееме во свет во кој што владее пропагандата, владее наметнувањето на мислењето, владее гламурот, владеат, нели, владее блесокот на неонското осветлување. Тоа гради нашата перцепција. Тоа не ја овозможува на нашата перцепција да биде слободна, да биде креативна, што би рекол Морис Мерло-Понти, затоа што он зборуваше за тој концепт на креативна перцепција. Тој ја предодредува нашата перцепција, ја го предодредува нашето искуство, наметнува предиспозиција на нашето поимање на стварноста. Што значи, киберпанкот го проблематизира се во ова уште во 60-тите, 70-тите, 80-тите години. И всушност го поставува прашањето, се поставува прашањето дали имаме надеж во поглед на тоа дека би можеле на некој начин да ја повратиме автентичноста на нашето искуство. Одговорот кој што го дава Филип Дик мене ми се чини како најплаузибилен. Он го вели следново: никогаш особено не го почитував оно што општо се нарекува стварност. За мене стварноста не е она што го забележувате, туку она што го создавате. Вие ја создавате побрзо, отколку што таа ве создава вас. Ја имаме слободата. Слободата не ни е земена. Со самото тоа што сме подвргнати да живееме во свет на пропаганда и модерна технологија и шоу бизнес и гламур и популярна култура, тоа се сепак избори. Ние го имаме изборот да го исклучиме телевизорот. Ние го имаме изборот да не гледаме политичка пропаганда, да не следиме популярна култура и да не ги следиме сите тие работи кои што мислиме дека го трујат нашиот идентитет. Меѓутоа, го имаме, имаме слободата да го правиме истото тоа што го прават тие. Да ја создаваме стварноста. И на самиот крај на филмот, кога Том Круз беше во лифтот со Technical Support, ликот, како и да се викаше, му рече ликот дека ова е се твоја креација, и на крај се потврди тоа, дека психијатрот, неговиот пријател, целиот тој живот бил негова креација. Киберпанкот сака всушност да ни каже да, автентичноста веќе не постои, меѓутоа и ние можеме да се угледаме на модерните технологии и да го искористиме начинот на кој што тие функционираат за и ние самите да си ја создадеме стварноста. Не да бидеме пасивни објекти на создавање од некоја повисока инстанца,
на нашата стварност и на нашето поимање на стварноста, туку и ние самите да станеме инстанца на создавањето на стварноста. На крају крајева, што значи реално искуство? Дали некогаш било реално? Алисон Ландсберг, повторен. Реалното секогаш било посредувано од култури на информирање и нарација. Што значи тоа дека сакевањата се реални? Дали воопшто некогаш биле реални? Ако реалното секогаш било посредувано од колективизирани облици на идентитет, тогаш зошто сатилното во кинематографијата се разликува од другите естетски искуства, како што е читањето, кои исто така би можеле да бидат место за производство на сетилно сеќавање? Разликата помеѓу реалните сеќавања и протетските сеќавања на крајот може би е неразбирлива. Што сака да каже? Алисон Ландсберг сака да каже дека ние од самиот почеток на цивилизацијата сме културно посредувани во рамките на традицијата во која што сме родени и во рамките на традицијата во која што сме образувани и воспитувани. Ние немаме автентично искуство на македонецот во турско робство. Ние немаме автентично искуство на македонецот во Првата светска војна, во Втората светска војна, во Балканските војни. А сепак тој идентитет, наметнат од искуства кои што не сме ги преживеале, не го проблематизираме, го сметаме за автентичен. Тој е вграден во нашата традиција, вграден во нашиот идентитет. Немаме никаков проблем со тоа. А сепак имаме проблем со некои други искуства кои што се наметнати на некој поинаков начин. А се испоставува дека е многу ист начинот, односно многу сличен начинот, на кој што се наметнати едните и другите сеќавања, искуства и стварности. Алисон Ландсберг сака да каже дека всушност на крајот на краиштата целокупниот начин на градење на културата и градење на сеќавањето се базира врз протетски сеќавања. Тоа не е лично проживеано искуство. Многу ретко и во многу мала мера е тоа лично проживеано искуство. Некој може би сака се поистоветува со црнечка музика, како што сум, например, јас, затоа и го давам тој пример. Меѓутоа, јас никогаш не сум бил црнец, никогаш непосредно не сум го живеел нивниот живот. Меѓутоа, тие нивни приказни оставиле длабок печаток врз мене, јас тоа искуство кој што го имам од таа музика, го сметам како интегрален дел од мојот идентитет и од мојата стварност, затоа што тоа е она што го изградило во голема мера мојот светоглед. Тоа е она што изградило мојата личност, моето поимање на светот, моето вредностно поставување во рамките на светот и така натаму. Така што тоа е автентично за мене, како што е автентично и постоењето на македонската национална свест во конкретно 19-тиот век. Колку што е таа традиција автентична, толку и оваа традиција автентична за мене лично, зборувам се. Секој од вас сигурно си има идентитетот, го има изградено на различни начини. Меѓутоа да не должам. Значи, тоа е оно што сакав да кажам, дека на крајот на Кришта, и тоа е оно што Ландсберг сака да каже, дека разликата помеѓу реалните сеќавања и протетските сеќавања на крајот може би е неразбирлива и непостоечка. Ова е нешто што би го излекол како заклучок. Само доколку прифатиме дека автентичноста на искуството е мит, само тогаш стануваме слободни всушност да на слободен начин да го изградиме, да изградиме нашата стварност, нашето искуство, нашиот идентитет. Само доколку разбереме дека всушност сите искуства кои што ги имаме се на крајот на краиштата неавтентични. Имам уште многу да зборам, тука ќе запрам. Благодарам на вниманието што останавме и покрај тоа што филмот траеше повеќе од 2 часа. Ако имате прашање или кои коментари се разбира, повелете. Океј, значи супер излагање.
убава се оча на сето тоа прилика што и како се избудува во Cyberpunk-от и каде потекнува. Тука има неколку теми за кои може да се зборува и проблематизиране, неколку ги има полна, али првенствено тука мораме да, значи во самата филозофија, овие тематики се зборувани во различни периоди на различни начини, од филозофија, скептицизам за тоа дали воопшто познаваме реалност која ние можеме да спознаеме и така натаму, дали воопшто можеме да спознаваме нешто или не, до определени филозофски становишта кои почнуваат од некоја премиса, како онтолошки, натурализам и слични, а таму трга. Али конкретно тука, оваа проблематика која зборува, која се бави со филозофија на ум и со некои слични епистемиолошки и онтолошки прашања, основниот муавет за автентичност на искуството за која сакам да зборам, сметам дека не може да се сведе искуството на автентично или мемории кои се автентични и мемории кои не се автентични, бидејќи тоа ќе го повлече прашањето што ја прави меморијата автентична, а што ја прави таа меморија која не е автентична, не автентична. Ако одиме со некој тип на елиминативен материализам, каде што мемориите, еве да ги кажеме како епифеномен на мозокот се редуцираат на биохимиски реакции и слично, на крајот од денот една меморија е една биохимиска реакција, ајде да речеме дека го земаме онтолошкиот натурализам како премиса. И друга меморија е исто така биохимиска реакција. И која би била поврзаноста медиумот помеѓу таа хемиска реакција и стварноста, и оваа што е добиена синтетски, или како е добиена, и стварноста. На крајот од денот ниту една меморија не може да отсликува стварноста или не стварноста и така натаму. Мемориите се тоа што се, кажаме, биохемиски реакции. И тука малку просто држи дискусијата за тоа како ќе направиме таа разлика помеѓу тие две. Да. Тоа ми е основно. Да, да, тоа и на некој начин го кажав. Да. Ја некогаш го давам примерот на Че Гевара. Тука го имам стајано, ама го скокнав. Зошто го давам примерот на Че Гевара? Затоа што Че Гевара бил аргентинец, он имал непосредно искуство за состојбите во Куба, немал непосредно искуство за состојбите во Боливија, а себе активно учествувал во нив. Затоа што и тоа е феноменот кој што не го засегнав, не го начнав, феноменот на емпатијата. Мислам дека емпатијата е клучниот фактор кој што им дава некаква вредносна тежина на сеќавањата без оглед дали тие се автентично или непосредно искусени или се посредно добиени. Затоа што Че Гевара немал непосредно искуство за состојбите на Куба, се дурне или за состојбите во Боливија, се дури активно не се вклучил во нив. Исто како што, например, ни секој активист кој што работи во Црвениот крст, нема автентични искуства за состојбите што се случуваат во некои точки на светот каде што има кризи. Меѓутоа, сепак оди да помага. И Че Гевара, и активистите на Црвениот крст, одат заради тоа што имаат и се вклучуваат во тие активности, затоа што имаат нагласено чувство на емпатија. И не за джабе, тој фактор на емпатија е ставен како диференција специфика, односно како разлика која што ги разграничува луѓето од репликантите во Blade Runner, да речеме. Не е проблемот дали искуството, дали впечатокот, перцепцијата е автентична или не. Проблемот е дали ние градиме емпатија со таа слика која што ја перцепираме и ја добиваме од сеќавањата, какви и да се. Истото го вели и овој мутантот Куедо. Мислам дека му се викаше Куедо. Мутантот Куедо од Марс во филмот Тотален отповик. Кога му вели на Арнолд Шварценегер дека човек се определува според своите действија, а не според своите сеќавања, затоа што действијата човекови се базираат врз неговото вредносно поставување во светот, врз неговата
инволвираност или неинволвираност во рамките на некакво движење, некакво движење на отпор, некакво чувство за неправданост во некој дел од светот, па сега заради тоа чувство кое што силно го погодило, сега он ќе се ангажира таму. Така што да, емпатијата е најбитен фактор, не органската заснованост на сеќавањето. Да. Јас би поставил за прашање. Малку е поразлично тоа што зборувате до сега, но мене ме интересира нешто во однос на, како да кажам, поставување некоја естетичка граница помеѓу добра уметност и лоша уметност. И сега прашањето ми е, дали сите овие нешта кои сега беа дискутирани, всушност може да се использвати како граница да разграничиме добрата и лошата уметност. Бидејќи често пати, оно што го нарекуваме поп-култура или ефтина книжевност и ефтини филмови и така натаму, најчесто се некако вид на ескепизам и најчесто се некаква вид на симулација. Сега во таа смисла, дали би можело тоа да се користи како граница за добро уметност и лоша уметност? Па добро, еве. Да, ова е малку подалеко од темата. Ама еве, ајде. Рамбо Амадеус направи уметност ѓубре. Грендмастер Флеш направи уметност од ѓубре. Ги давам овие примери како парадигми на некој начин на времето во кое што живееме, затоа што мислам дека прашањето кое што го поставивте тесно поврзано со ерата на постмодерната. Затоа што ерата на преосмодерната беше превреднување на некои вредности, на извртување на состојбите од таа поделеност помеѓу висока култура и ниска култура, каде што се малку се превртеа наопаку работите и сега и ниската култура го доби приметот на висока култура, а високата култура стана маргинализирана и сведена на некој баш она некој девалвиран елитизам би го нарекол, може би најдобро. Ги давам овие примери затоа што денес е можно, доколку соодветно се преработат, доколку соодветно се преработи ѓубрето од него да направите нешто навистина убаво. А го спомнав примерот на Рамбо Амадеус затоа што он навистина работи со ѓубре. И мислам дека професионално се бави со тоа, затоа што почне и на оние таленти да се појавува како во жири комисија, така. И не само сега, тој од секогаш беше негова, мислам, карактеристика, карактерна, дека он имаше некој love-hate однос, љубов, омраза однос со ниската култура, со трубо фолкот. Нели он му даде и име на крају крајева на трубо фолкот. Он го именуваше како трубо фолк прв. Така што он од трубо фолкот, да не беше трубо фолкот, ја не знам дали Рамбо Амадеуско постоеше. Исто така, да не беа сите оние безвредни и заборавени песни од 60-те и 70-те години, тешко дека ќе се појавеше хип-хоп музиката на начинот на кој што се појави во кон крајот на 70-те години. И затоа го спомнав Grandmaster Flash, затоа што он и неколкуте други диджеи од тоа време користеа баш музики кои што таа публика во тој период не ги слушала. Настапувале во некои средини каде што имало исклучиво црнечка публика, меѓутоа овие се обидувале да им протнат и бела музика, Rolling Stones, не знам, некои такви чудни групи, обскурни од тоа време. И сето тоа успевало, затоа што било искомбинирано на еден нов начин кој што им давал некоја инаква звучност на тие избори. Кои што се сами по себе оставени како турбо фолк или како таква музика од тоа време, се навистина ѓубре. Така што да, постмодерната го направи тоа превреднување на
убава и грдо го сврте малку наопаку, си поигра со него и до ден денес еве со тоа се расправаме. Тоа време мислам дека се уште не е поминато. Дали му уште некој? Нешто да искоментира или да праша? Се едно. 11. Ако нема никој, тогаш си давам за право да затворам вечерва или не? Или, ако не, нема некој коментар, тогаш можеме или да продолжиме да се зборуваме во фоајето на кинотеката и тука да завршиме вечерта, предлагам. Благодарим на присуството и благодарам на Данијел. Мене ми беше мило што.